Германската компанија Дермалог ќе обезбеди опремата за локалните избори со отпечаток на прст. Во конкуренција од четири компании кои се пријавиле на јавниот оглас, германската компанија ги исполнила сите услови кои биле побарани. Претседателот на Државната изборна комисија Александар Даштовски уверува дека во законскиот рок од 60 дена, доколку нема поднесено жалби за изборот на компанијата, целиот процес на испорака на апаратите ќе биде завршена до септември, односно до распишување на изборите без да бидат пробиени роковите. Испораката ќе биде на два пати. Значи, првиот пат ќе биде 5%, негде над 200 апарати, на кои ќе биде извршена обуката и после тоа остатокот само да се наполни, за кој ќе треба неколку дена. Меѓутоа, повторно не би зборувал за деталите, бидејќи сѐ уште не е завршена постапката. Ви кажувам тоа што е завршено. Според Даштевски, гаранциите за безбедноста на податоците биле предвидени веќе во тендерот, па исклучува да биде повторено лошото сценарио од претходните избори, на кои падна електронскиот систем на комисијата. Системот на гласање нема да биде директно врзан со серверот на МВР, односно Министерството најпрво ќе ги внесе податоците на сите гласачи и врз основа на тоа ќе се спроведе постапката преку фингерпринтот. Спроведовме постапка за ИКТ стратегија на ДИК, односно IT стратегија на ДИК, и во таа стратегија е детално предвидено како ќе се одвиваат работите. Преземени се повеќе мерки за да не дојде до таква ситуација и сметам дека тоа прашање е веќе надминато, односно ќе биде надминато, бидејќи, нели, допрва доаѓаат изборите. Сега во тек е јавна набавка и за апликација за текот на гласање во текот на денот и за првични и неофицијални резултати. Државната изборна комисија набавила и дополнително апарати во случај некој да се расипе на денот на изборите. Апаратите за отпечатоци од прстот беа едно од главните барања на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ за одржување на изборите. Иако постапката за фингерпринтовите е во тек, сепак и таа не помина без проблеми. Пред еден месец извори за Алфа брифираа дека процесот за спроведување на тендерската постапка за набавка на фингерпринт апарати за локалните избори почнала од почеток, бидејќи имало недоследности во терминологијата која употребувале во ДИК. Наместо биометриска идентификација на гласачите, оперирале со термин електронска идентификација на лица. Ова според високи извори во ДИК можело да доведе до нарушување на изборниот процес. Локалните избори на кои треба да има апарати за отпечаток од прст се договорени за втората половина на октомври, но конкретен датум ќе се знае на крајот на август, кога спикерот Џафери и официјално треба да ги распише изборите.